Радост, нескротлива игра, но и измешани чувства преовладуваа на првиот училишен час на првачињата кои од денеска ќе се образуваат и ќе другаруваат во школските клупи. Од нив малку повозбудени, се чини, беа само нивните родители, кои и горди и носталгични сведочеа за една заокружена етапа, но и започнување на нова во детството на нивните најмили. Додека родителите ги собираа впечатоците, првачињата како нови ученичиња, расположени и полни со надеж, се претставуваа пред камерите, ги набројуваа своите знаења, очекувања и желби. Прво одделение ќе сум и се викам Тамара. Тамара. Како се вика учителката, Тамара? Ама, не знам. Мама ја знае. Јас сум прво одделение, утре ќе одам на школа. Среќен ли си што ќе си Да, прво одделение? 6 години сум. 6 години си. А што ќе учиш во прво одделение, знаеш ли? Всичко што може. Добро. А некоја песничка знаеш ли, Димитар? Да. Ајде, кажи една песничка. Зелко, зелко, зелено, една ти дел ден, едно парче мене, едно парче хлеба, Јас сум Ружица Паванова и ќе си го кажам и прво одделение сум. Среќна ли си, Ружица? Да. Откако ги запознаа учителките, првачињата заминаа во домот на АРМ, каде имаше кратка програма во нивна чест. Драги првоодделенци, овој денешен ден, овој 1 септември е ваш ден. Ден кога го исчекорувате првиот чекор од долгиот, но многу интересен пат на вашето образование. Тоа е патот кој води до конечната цел, да се биде човек за респект, да се биде почитуван дел од нашата заедница и општество. Дали ќе успеете во тоа, зависи од вас. Затоа ве советувам да бидете вредни и послушни, со внимание да ги следите вашите наставнички за полесно да ги откривате тајните на македонскиот јазик, математиката, природните науки, музичкото, ликовното и физичкото здравственото образование. Годинава во општина Струмица се запишани 550 првачиња, од кои 451 се во деветте општински основни училишта, а 99 во 15-те подрачни училишта. Првиот училишен ден, нашето училиште Никола Вапцаров е спремено да ги прими сите ученици кои што се запишани во оваа учебна година. Позитивен тренд е што имаме зголемување на ученици оваа година, за разлика од минатата година. Негде котираат од 70 до 80 ученици повеќе од бројката од претходната година. Првачињата ги поздрави и струмичката компанија Мегамаркет Киси Трејд, кои за сите нив подготвија пакетчиња со училишен прибор.